Пишува Марија Георгиевска заради тоа. Аха. Системов буни за 520.000 евра овдека. Е, сега може. Е, сега, почитувана колешке, благодарам, да, благодарам за репликата. Убаво, вие си кажавте што имавте да си кажете, ама, нели, тоа некогаш било и ако имало некаква одговорност, колешке, 5 години сте на власт, дајте, превземете нешто, ако имате за нешто да најдете. Но јас ќе прашам, денес зборуваме и вчера зборуваме сите можни закони од битност, зборуваме и за овој закон, ама каква поврзаност има со една фирма Pixel Group, што се вика? Второ, кој врши обезбедување на објектите на Елем? Која е фирмата? Трето, чива е фирмата што врши транспорт во Рек Битола и привремените вработувања во Рек? Чива е агенцијата? Ако вие не ни дадете одговори, ние ќе ви дадеме на ова. Ви благодарам.